Во рок од една година треба да биде готов булеварскиот мост на Водочница, така најави градоначалникот на Струмица Костадин Костадинов, кој изврши увид на градежните работи, при што подвлече дека мостот обединување ќе значи поврзување на Струмица со индустриските капацитети, но и новиот градски пазар за кого се изработува проектно-техничка документација. Зошто е важен самиот овој мост? Затоа што ова е основа за после тоа, по реализацијата, да го спроведеме и уште поголемиот проект, а тоа е новиот булевар во општина Струмица, булеварот Братство и Единство, и секако да почнеме со реализација на новиот градски пазар кој што ни е предвиден овде, за кој веќе е порачано техничко проектна документација и е во финална фаза. Со што заокружуваме една убава година, 2022, за општина Струмица и докажуваме пред цела Македонија дека и во време на криза Струмица знае да биде отпорна на кризите, Струмица знае како да се вложува во вистински проекти кои што се од интерес на граѓаните. Според проектното решение, мостот со две сообраќајни ленти ќе биде со должина од 15 и широчина од 23 метри. Целата инвестиција чини 479.000 евра или 29.478.000 денари, кои се обезбедени од буџетот на општината, а плаќањето на изведените работи на економскиот оператор Жикол ќе се врши во рок од 60 дена по доставување на потпишана и заверена ситуација. Градоначалникот Костадинов најави дека по завршување на изградбата ќе следи уште еден капитален проект, а тоа е изградбата на булеварот Братство и Единство. Рок на реализација на булеварскиот мост е една година. По завршувањето на мостот, веднаш започнуваме со реализација на новиот булевар Братство и Единство. А рокот е, како што кажав, една година, но треба да ги имаме во предвид временските услови, доколку врне дожд, тука е навистина специфично подрачјето за работа, за што ние како општина имаме потполно разбирање и добра комуникација со изведувачот. Навистина јас сум задоволен со сегашната динамика што ја гледаме и што комуницираме со изведувачите и со надзорот нормално, и се надевам дека можеби и пред време ќе завршиме, со што веднаш би пристапиле со реализација на Изградбата на булеварскиот мост, како што подвлече градоначалникот, е едно од предизборните негови ветувања, а во изминатите 10 месеци се работело на проектно-техничката документација и по една неуспешна јавна набавка избрана е фирма која го гради мостот.